Од понеделник започнува меѓународна конференција на Економскиот факултет при УГД. Истата е во склоп на соработката меѓу Штипскиот и Универзитетот Омск во Русија. Станува збор за конференција која се одржува на Економскиот факултет во делот на корпоративното управување и во делот на управувањето на големите бизниси, кој ќе се одвива на Економскиот факултет. Меѓународен карактер, учество на повеќе, да кажеме, предавачи на оваа конференција и ве покануваме да од понеделник бидете присутни на оваа конференција. Конференцијата е почеток на соработката меѓу двата универзитета, кои денес потпишаа меморандум за соработка. Я, конечно, навёл справки об университете, посмотрел его. Нашата цел е да се поврземе и да го зголемиме интересот за едукација во делот на бизнисот и консалтингот. Би сакале да ја продлабочиме соработката со Универзитетот Гоце Делчев, кој е еден успешен универзитет во регионот на Западен Балкан и динамично се развива. Институтов стратегического сотрудничества вместе с университетом города Штипа. Главно, активностите меѓу двете институции ќе бидат насочени кон економијата и бизнисот, а е дел од планот на УГД за проширување на соработката меѓу Универзитетот Гоце Делчев со меѓународни институции.